Пред околу 2 часа завршија разговорите во резиденцијата на Европската унија тука во Скопје помеѓу представници на четирите политички партии потписнички на договорот од Пржино со представниците со на меѓународната заедница, амбасадорот на САД и амбасадорот на Европската унија Джес Белија и во Орав. Причина за прекинот на преговорите според нашите информации од преговарачката маса е неможноста да се усогласа ставовите околу реформите во медиумите. Она што ние го дознавме и ни беше пренесено е дека владачката ВМРО-ДПМН инсистирала на тоа да има законска одредба со која што новинарите и медиумите не би можеле да бидат казнувани поради изнесување на свој став или лично мислење во своите прилози. На ова се спротиставила представничката на СДСМ, заменик председателката Радмила Шекеринска, и поради тоа се прекинати преговорите, се очекува истите да продолжат во текот на следната недела. Инаку според информациите од партиите се уште сме далеко од лидерска средба. Како што е познато, ставовите на делот лидерите се дека пред тие да седнат на преговарачката маса, нивните представници ќе мора да постигнат начални договори околу она што се уште останува нереализирано или спорно од договорот од Пржино, а тоа е прочистувањето на избирачкиот список, реформа во медиумите и уште неколку други теми. Инаку во изминативе 2 дена се разговараше во главно за избирачкиот список. Тука според нашите информации од преговорите е постигнат одреден напредок и одреден договор. Отстранети се оние тврдења на опозицијата дека постоела кражба од 200.000 гласови и дека толку гласачи би требало да бидат избришани од избирачкиот список. Според нашите информации во следниот период договорено е да биде направена проверка, дополнителна проверка на околу 42.000 гласачи и да им се даде можност на околу 150.000 гласачи кои што привремено живеат или работат во странство да се изјаснат преку некој вид на активна регистрација за тоа дали ќе гласаат во амбасадите во земјите каде што привремено престојуваат или пак своето гласачко право ќе го искористат во своите родни места во земјава. Меѓународната заедница која што посредува во преговорите и која што во изминатиот период бара и инсистира на договор на седнување на партиските лидери на заедничка маса за да се договори и датумот за избори, вела дека се во изминатиот период се губи драгоцено време и дека партиите треба договорот од Пржино да го гледаат како и негова реализација како единствен излез од политичката криза. А и во Орав денеска по завршување на средбата рече дека партиите денеска се повлекле на консултации дека преговорите ќе продолжат. Предлагам да ја погледнеме неговата изјава. Завршивме со разговорите за денеска. На четирите партии им треба повеќе време за консултации. Разговорите ќе продолжат. Зашто? Да, амбасадорот на САД Джес Бејли пак вели дека целосна реализација на договорот од Пржино е единствен начин за излез од политичката криза. Да ја слушнеме неговата изјава. Се среќаваме со партиите и разговараме за многу теми. Работиме за реализација на договорот од Пржино, кој ги даде насоките за утврдување на одговорност, имајќи го предвид прислушувањето и сериозните тврдења што произлегува од него. Се надеваме дека ќе следат реформи и кредибилни избори и дека луѓето ќе учествуваат во овој процес. Тоа е суштината на договорот од Пржино и тоа што Соединетите Американски држави и Европската унија се обидуваат да го постигнат како пријатели на Македонија. Така, како што кажав, преговорите помеѓу представниците на четирите политички партии ќе продолжат в понеделник, ќе се продолжат разговорите околу
темите кои што остануваат од договорот од Пржино и според партиите се уште не е на повидок организирање на лидерска средба.